Поранешниот шеф на УБК Сашо Мјалков од вчера е недостапен за полицијата. Поради опасност од бегство во пресрет на пресудата за предметот Таргет тврдина, обвинителството побарало притвор во истражниот затвор Шутка. Кривичниот суд му одредил куќен притвор, но полицијата не може да го најде за да му го врачи решението. МВР ќе бара да се распише и меѓународна потерница. Миомир Серафинович е пред хотелот Мериот каде последен пат бил виден Мјалков. Миомир, кои се твоите најнови информации? Да, Алиса, како што кажа овде, во делот од хотелот Мериот, кој е нели во негова собственост, во собственост на Сашо Мјалков, последен пат поранешниот началник, директор на УБК бил виден вчера попладне околу 14:30 часот, бил во кафе барот кој е дел од хотелот. Потоа, од тогаш му се губи трагата. Ќе кажам дека тоа време коинцидира, времето кога последен пат е виден, коинцидира со времето кога во судот, во кривичниот суд Скопје е примено барањето од обвинителството за да му се определи мерка притвор на Мјалков. Но најпрво да почнеме од последната информација. Не е најден, го нема, никој не знае. Оние што треба да знаат каде е, не знаат каде е бегалецот Сашо Мјалков. Од полицијата, од МВР известија дека е распишана национална потерница. Еве го нивното првично и единствено сообщение од Сабајлево за случајот со бегството на Мјалков. Велат, судот му одреди мерка куќен притвор на Сашо Мјалков. Преземаме мерки и активности за негово пронаоѓање. Распишана е национална потерница. Бидејќи од досега преземените мерки активности лицето не е пронајдено, ќе го известиме судот и ќе побараме да биде издадена наредба за распишување на меѓународна потерница. Од она што досега дознавме е дека обвинителството првични сознанија за можно бегство, за опасност и ризик од бегство на Мјалков, обвинетиот на случајот во случајот тврди на Таргет, кому во петок треба да му биде изречена пресудата за случајот со масовното нелегално прислушување, првите назнаки дека е можно бегство биле дознаени во текот на саботата од обвинители во врвот на обвинителството за организиран криминал и корупција. Оттаму известувањето за проверка го препратиле до МВР, односно до бирото за јавна безбедност. А некаде во вечерните часови во сабота навечер околу 22:30, односно 23 часот, до надлежните обвинители, но и до обвинителството за гонење на организиран криминал е вратено известувањето дека постои можен ризик за бегство на обвинетиот Мјалков. Утредента, вчера, значи во текот на неделата, предпладнево група обвинители надлежни за случајот се собрале во обвинителство за гонење организиран криминал и е одлучено да се бара мерка притвор, значи мерка притвор во истражниот затвор во Шутка. Тоа нивно барање некаде околу 14 часот и 30 минути е доставено до кривичниот суд во Скопје за да се одлучи по него. Во тој период, како што кажавме, последен пат тука бил виден во кафе барот Дистрикт, во хотел Мериот бил виден Мјалков, предходно седел со споранешниот сопартиец Ивица Коневски. Го контактиравме Коневски не кажа детали и не сакаше да коментира, да го коментира случајот бидејќи нели нема, тврди дека нема детали за она што се случувало. Значи во 14:30 пристига во судот барањето за определување на притвор, некаде околу 14:30 часот последен пат тука е виден во хотелот Мериот Мјалков. Одлуката, сега ќе го прочитам и сообщението од судот кој ги испрати. Одлуката за определување не мерка притвор, туку мерка домашен притвор со примена на така наречени алки за обезбедување е донесена во текот на вечерта. Кривичниот суд утрово издаде сообщение поврзано со случајот. Се вели дека основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција вчера во 15 часот до основниот кривичен суд Скопје доставило предлог за определување мерка притвор против обвинетиот во предметот тврди на Таргет. Заради постоење на сомнение за евентуално бегство, откако е утврдено дека надлежен за постапување по предлогот е кривичниот совет во приоделението за организиран криминал и корупција, имајќи ја предвид итноста на постапката, иако судот законски имал рок од 24 часа да одлучува со оглед да предлогот е поднесен за време на викенд, советот во корелација со документација за сомневањата за бегството, приложена од обвинителството со прилог известување доставено од бирото за јавна безбедност, веднаш започна со постапување.
донесе решение со кое на обвинетиот му определи мерка куќен притвор со 24 часови надзор како и видео и електронски надзор, а во 18 часот и 30 минути решението веќе беше експедирано до МВР како надлежни за понатамошно постапување. Кога МВР го примило, отишло во куќата на водно, куќата на водно каде што живее Мјалков, во комплексот Панорама, меѓутоа Мјалков таму не бил. А потоа баран и во хотелот Мериот, на други адреси кои биле поврзани, кои се поврзани со поранешниот директор на УБК, меѓутоа не е најден. И утро овде се врши претреси, се вршат претреси секој кој излегува во гаражата на хотелот Мериот во центарот на Скопје, се проверува, односно му се земаат податоци, се отвараат гепеци да се види случајно да не се крие или екс директорот на УБК. Меѓутоа, други детали за текот на потрагата и за евентуални сознанија за местото каде се крие, дали избегал преку граница, дали е тука во Македонија, нема и не се соопштува. Се обидовме да контактираме со министерот за внатрешни работи Олеже Спасовски, меѓутоа тој не одговори на нашите повици, односно не даде коментар. Единствено што го кажа МВР е дека издадена е национална потебница, а се ќе се бара од судот и меѓународна потебница доколку тоа е потребно. Би сакал тука да потсетам дека ова не е прв пат да се определува мерка притвор за Мјалков. Прв пат беше определена мерка 2018 во ноември, кога избега неговиот брат учет, односно поранешниот премиер Никола Груевски. После тоа, по барање на своја му беше определен притвор во затворот во Шутка, каде што беше Мјалков. А вториот пат има една интересна изјава која сега ќе ја слушнеме на Телма. По првичната првостепена затворска пресуда за случајот Титаник, за изборни измами во која беше обвинет Мјалков, обвинителката Фатиме Фетај побара притвор за него, но тој тврдеше пред судот, се колнеше и тврдеше дека нема да избега. Еве го ја неговата изјава, која е дадена во судница на 8 март 2019 година. Со тега, подемите не сашава, стилот на мајата живее, на суме, не е бега, односно стане бега, јасно, никоја што не добро. И добро по вас, пресудеја, потвърди ако се имам суд, това ќе го решам, се решува на така. Никото се бега. Това ще бъде. Значи, тоа беше тврдењето, односно убедувањето на Мјалков од пред две години дека негов стил на живот не е бегање, меѓутоа во она што се случува во текот на минатиот ден и денеска го покажува спротивното. Како новинари се уште чекаме реакции, односно дали некој воопшто ќе понесе одговорност за ова второ големо бегство од македонската правда, прво по бегството на Никола Груевски, поранешниот премиер, кој сега е во Будимпешта со азил.